Почитувани дами и господа, ваши екселенции, почитувани министри, приятели, соработници, представници на медиумите, ми представува голема чест и задоволство со воведно обраќање да отворам првата годишна конференција «Економско заздравување и раст по COVID-19 во рамки на Економскиот и финансиски форум». Ја поздравувам оваа иницијатива на Министерството за финансии за организација на овој значаен форум, кој несомнено отвара дебата и дискусии за идните предизвици кои стојат пред носителите на економските политики во Република Северна Македонија и Југоисточна Европа. Чест и задоволство е што денес сме собрани сите на едно место, креаторите на политиките, представниците на нашите партнери од меѓународните институции, представниците на граѓанското општество, академици, експерти, деловната заедница, како и сите засегнати страни кои може да делуваат кон подобрување на политичкиот диалог за економски и финансиски теми од национален и регионален интерес. Како во сите држави во светот, така и економијата во Република Северна Македонија беше погодена од пандемијата. И владата за цело време со сет на мерки и проактивно се соочуваше одлучно со предизвиците кои со себе ги носи COVID-19. Почитувани, владата креира поволен деловен амбиент и еднакви услови како за домашните, така и за странските инвеститори. Националната економија е стабилна и расте и ќе расте. Горд сум што Северна Македонија постигна договор со Бугарија и со Грција и што денес сме членки на НАТО, што значи сигурност и безбедност за нашата земја, како и за сегашните и идните инвеститори. Нашата земја ги исполни и сите услови за почеток на преговорите по поглавијата и кластерите за членство во Европската Унија, што е безусловно потврдено од Европската Комисија, како и од комплетно мнозинство, односно консензуално од сите земји членки минатата година во март. Ние остануваме посветени на подигнувањето на стандардот и условите на живот во Северна Македонија. Нашите заложби за креирање на предвидлив деловен амбиент преку воспоставување на механизми за владење на правото, стабилни економски политики, како и креирање поволни услови за инвестирање, се веќе потврдени. Новите инвестиции и резултатите се потврда за економската активност во технолошко-индустријските развојни зони, која е во постојан раст. Бројот на работни места само во ТИРС е зголемен за 8% за една година, споредено со јули 2021 година, во однос на истиот месец 2020 година. Во моментот во зоните работат 14.240 наши сограѓани, а се очекува ваквиот тренд да продолжи во наредните месеци. Согласно договорите со досегашните инвеститори, се очекува отварање на дополнителни 7.000 нови работни места. Извозот во првите 7 месеци од годината во зоните достигна 1.700.000.000 евра, што е за 56% повеќе во однос на идниот период лани, односно над 9% во однос на 2019 година и речиси 30% повеќе од 2018 година. Само во јули извозот е 225 милиони евра. Според анализата, компаниите активни во зоните учествуваат со над 45% во вкупниот извоз на државата. Овие позитивни трендови се резултат на новиот концепт на привлекување инвестиции во технолошко-индустријски развојните зони и влада која се базира на анализа на 10 годишни инвестициски планови, врз основа на кои се проценува капацитетот на компанијата и самата инвестиција и така како влада подготвуваме индивидуализирани пакети за учество и стимулации од страна на државата. Почитувани, после една година, според денешните официјални статистички податоци, можеме да кажеме дека кризата и официјално одминува и економијата заздравува, што е потврда и на нашите анализи дека економијата е стабилна и ќе расте. Официјално, пред неколку минути е објавен од Заводот за статистика, во вториот квартал од годината, согласно статистика, регистриран е позитивен раст
на бруто домашниот производ во износот 13,1%. Ова значи дека првото полугодие од оваа година постигнавме раст на бруто домашниот продукт од 5,6%. За годинава проектиравме раст од 4,1%, како цела 2021 година. Со очекување извозот да забележи раст од 10,6%, бруто инвестициите раст од 8%. Стапката на невработеност до крајот на 2020 година наваму повторно почна да расте со темпо како и пред, односно стапката на вработеност од крајот на 2020 година наваму повторно почна да расте со темпо како и пред пандемијата, со растот 1,5% во последните три квартали. Невработеноста е на ниво од 15,9%, што е историски најниско ниво во поновата македонска историја. Истата е намалена за 4,8% споредено со истиот период од 2020 година. Дополнително согласно официјалните статистички податоци, просечната нето плата во државата континуирано расте и истата повработен во јуни 2021 година изнесува 28.744 денари. Со масовната имунизација и со закрепнување на глобалната економија, очекуваме дополнително зајакнување на надворешната побарувачка, што силно влијае на нашиот извоз. И во оваа прилика сакам да се заблагодарам за безрезервната подршка, пред се финансиска, материјална, како и со експертиза и знаење, овозможена од вас, представниците на меѓународните финансиски институции, како и останатите учесници во изминатиот период. Овој настан денес представува потврда за нашите партнерства и пријателства, за нашата идна соработка и размена на искуства. И покрај сите околности и пречки, како објективни, така и субјективни, Република Северна Македонија е одлучна и единствена во пределбата за европеизација. Процесот за пристапување кон Европската Унија бара многу солидни подготовки за учество на единствениот пазар на Европската Унија. Имајќи го тоа предвид, Република Северна Македонија има поставено конкретни активности во областите на така наречените 4 слободи на Европската Унија, на кои се додадени дигитален, инвестицијски, иновацијски и индустријски столб. За нас, зајакнувањето на регионалната соработка представува многу битна цел, бидејќи во очуваме дека таа дава најбрзи ефекти за подобрување на економските перформанси. Секако, дека треба да следи подобрување и на конкурентната способност на македонската економија, пред се преку структурни промени низ паметна специализација, подобрени вештини преку подобро образование, истражување иновации и вклучување во постојните, како и креирање на нови индустријски вредностни вериги. Паралелно со овие активности е и промовирањето на зелениот развој и транзицијата. Тоа се големите задачи што не очекуваат во наредниот средноочен и долгорочен период. Владиниот економски тим континуирано и посветено работи на подготовка на планови за идниот средноочен развој на државата. Во таа смисла, интервентниот план за инвестиции 2021-2027 ги опфаќа сите инвестиции кои се планира да отпочнат во земјата, вклучувајќи ги и приватните инвестиции на домашните и странските инвеститори. Тоа е стратешки документ со дефинирани елементи како вредност на инвестиции, клучни инвестициски области, инвестициски пристап и така натаму. Како комплементарен план на интервентниот план за инвестиции 2021-2027 е подготвен и планот за здравување и финансирање на забрзан раст. Основна цел на планот е да го финансира закрепнувањето на економијата од COVID-19, како и да го поддржи забрзаниот одржлив раст при едновремено одржување на фискална стабилност преку мобилизирање на капитал од приватниот сектор, како дополнување на буџетските средства и задолжувањата. При тоа, планот дава комплетна слика околу пристапот, односно создавање на законски можности за спроведување на истота. Истовремено, планот ги содржи и мултиапликативните ефекти кои ќе ги дадат инвестициите прикажани во финансиските инструменти
изворите на финансирање, инвестицијските области и конкретни започнати и планирани проекти. Во продолжение, планот дефиниран, патоказ, акцијски план за имплементирање на активностите, за окружување и забразување на започнатите и временски приказ за отпочнување на идните проекти. Покрај тоа, планот дефинира прецизно поставена владина структура на единици и поделба на ингеренции кои ќе водат до успешна имплементација. За прв пат велиме дека поставивме Delivery Unit, Monitoring Unit и PIMA, преку кои ќе имаме навремен целосен увид за одредени приоритети, реализација, слабости, пречки и најургентни задачи. Јас искрено верувам дека ова е начинот да ги совладаме институционалните слабости и да ги зајакнеме нашите капацитети. Почитувани, пандемијата не научи дека е неизбежно да се обединат обшествата, владите и компаниите, да се адаптираат на новата реалност и да се дизајнираат политики фокусирани на градење на еднаквост, инклузивност и одржливост на економиите. Она што следи понатаму е подобрување на инвестицијската и бизнис клима, отпорност на шоковите, осврт кон зелените инвестиции и дигитализацијата, зајакнување на здравствениот и едукативниот систем како основа за човечкиот капитал, зајакнување на националните институционални капацитети и истовремено одржување на фискална консолидација. Овој значаен настан денес го доживувам како уште еден чекор за подобрување и унапредување на политиките базирани на докази и истражувања кои се витални за владата и кои треба да бидат применливи за сите владини политики. Секако, очекуваме уште многу вакви искуства и практики. Уште еднаш, упатувам честитки за заложбите на Министерството за финансии, за организација на оваа меѓународна конференција, која посакувам да ги постави темелите и во иднина да прерасне во конференција со традиција и силно влијание во регионот и во Европа. Посакувам успешни два дена на оваа прва наша конференција. Благодарам.